Слаба излезност на денешното референдумско изјаснување и натаму се бележи во Тетовско-Гостиварскиот регион. На избирачките места кои ги посети Алфа ја потврдија оваа информација, дека раздвиженоста е помала, но гласањето тече нормално и без проблеми. Од вкупниот број на 843 гласачи кои што се регистрирани во избирачкиот список за ова место, досега се излезени 125 лица. Местото е отворено во 7, односно 7 сабајле, без никакви проблеми. Гласањето тече во ред, во мир и сѐ најубаво. Излезноста каква е споредбено со минати изборни? Излезност според минатите е послаб малку, некои 10%. Заклучно со 13 часот во Тетово гласале 16,8% од вкупниот број граѓани запишани во избирачкиот список. Досега се забележани само мали технички проблеми и неколку поплаки на граѓани. До сега процесот се одвива нормално, тече, нема застои и се надеваме дека така ќе продолжи. А дали има поплаки од некои граѓани во смисла да не се нашле на избирачкиот список или некои технички проблеми? Да, има поплаки, но за тоа е задолжителна подрачната државна изборна комисија. Слободно може секој граѓанин кој има право да се консултира до канцеларијата 41 или 42, подрачната државна изборна канцеларија во просторите на општина Тетово. Референдумскиот ден поминува мирно и без проблеми, но со помала излезност и во другите општини во Полошкиот регион. Нешто повеќе од 4 часа остануваат до затворањето на избирачките места. Според општинските изборни комисии во Тетовско-Гостиварскиот регион, референдумското изјаснување засега се одвива без некои поголеми проблеми или забележани инциденти, со карактеристична слаба излезност.